najpoznata ligata na šampionite ili Euroligata. Na primjer, zagubio od Szolnoka 70-68. Vode Gevrija, samo 3 dana potoa, na 16 i 19. Gevrija ušte jedan poraz od dva razlika protiv Zadar. To je bila dva nadprevara, dve gostovanja koji sekako od svekoj aspekt gledano Partizan moraše da ga dobije, međutim je povtoran događaj se boreja za gol život, za plasman i 16. najbolji u Euroligata i zagubija tije meči, pa zagubija i od Široki nešto potoa na početokot na ova kalendarska godina i ušte jedan neprijatan poraz koji što беше практично добија натпревар против Унион Олимпија на 23. февруари. Сето тоа ги доведе до ситуацијата висат од еден сигурен, евидентен кандидат за пласма во Final Four да бидат некако во ситуација да се борат до последното коло и да очекуваат што ќе направат ривалите. Инаку да напоменеме дека вечерва екипата на Црвена Звезда игра против Будучност. Исто така судир на два тима кои што се Црвена Звезда сигурно во Final Four, Будучност со идентичен скор како и Партизан досега кандидат за пласма на Final Four, тој натпрар на МРТ Собраницкиот канал во 20:45, значи веднаш по овој натпрар гледачите љубителите на кошарката можат да ја сменат фреквенцијата на МРТ Собраницкиот сервис да го проследат титулот меѓу Црвена Звезда и Будучност. Ја овој контекст ова анализа и сам нека ги интересирале дашите на македонската телевизија би навеле околу настапите на Партизан во Евролигата да се напомене дека оној несреќен пораз против ЦСКА во Белград, каде што загубија по продолжетоците, иако го имаа последниот шут за победа, не успеа во тој случај Вестерман го имаше да ја поводи од пост. Тука мора да се напомени тешката победа на Барселона, исто така доста тешко одлучуваа 2-3 топки клучни кои што беа во тој натпревар и посебно натпреварот со Бросе Баскет, од директен конкурент. Бросе Баскет успеа да ги совлада црнобелите во Београд и во последниот натпревар да ги совлада пред својата публика да се промовира себе си во тим кој што отиде во топ 16 фазата, иако до сега нема ниту една победа во таа топ 16 фазата, сепак успеа да заврши на четвртата позиција и да отиде понатаму. А во контекст на што го кажа ти оној дано кој што го спомнавме на самиот почеток како една карика која што е многу важна, тоа е физичката подготовка како шаркарите во оној макроциклус кој што се планира во текот на целата година во стричните тимови, секако дека доаѓа од одредени фази каде што доаѓа до пат на формата, моменти каде што се купира формата, на треварот со Шолнок тие го загуби, ако знаеме дека Шолнок е типично домашна екипа која што буквално сите победи успеа да ги остари на домашен паркет, сем една. Екипата на Задар доволно добро ги познаваат сите љубители на кошарката и општо ги познаваат состојбите во овие простори, каква е атмосферата во Задар, во салата Кресимир Кросич и предходно во салата Јазине. Тешко гостување за Партизан, потенцираше Телево Јошевиќ дека каде да се појави Партизан, секој тим го дава својот максимум, игра максимално квалитетно и максимално мотивирано и дава често и над своите можности. Тоа не е лесен товар што го носи името, тој дрес едноставно тежи, тој дрес едноставно за себе има голем бекграунд, голем бренд. Сметам дека тие два пораза за нив беа и текако ключни за да дојдат во оваа состојба да пркаат буквално до последното коло пласман во на Final Four од Јадранската лига. Нова е млада екипа, сите добро ги знаеме годините кои што ги носат сите овие играчи и мора да се напомене исто така дека не е уште ништо готово. Партизан има и текако добри шанси, иако денес се надам дека МЗТ ќе излезе како победник во овој натпревар. Неколку пати сме го следеле Партизан оваа сезона во настапите во АБА Јадранската лига, секако вистински магнет е како најдобар тим во историјата на ова натпреварување. Тим кој што игра само 9 сезони, а секогаш беше во она завршна фаза во натпреварите од Final Four или Final Eight турнирите кога се игра во тој сегмент. Само да напоменеме дека во првите две сезони кога настапува во АБА Јадранската лига, Партизан играше во финалето, ги губеше тие надпревари во 2005-та и 2006-та, потоа доминација од 2007 до 2011-та, нанижа 5 шампионски титули на чудесен начин
пред 4 години со Лада Цибонас од практично загубен натпреварот аспект на Партизан од својата половина постигна којаш во последните десетинки од натпреварот, кога веќе кошаркарите на Цибона почна да се радуваат она феноменална тројка на Кежмар, која што во некоја рака ја израмнуваат со тројката на Александар Джорджевич, например, 52-та година, кога против Хувентут постигна тројка во завршите мигови за европската шампионска титула. И така натаму, и така натаму, минатата година некако беше прекината таа доминација на Партизан со внесувањето на Макаби, па во Тел Авив, каде што се играше Final Four турнирот, Партизан загуби во полуфиналето против екипата на Цедевита. И тоа беше прв пат по 5 години, односно прв пат по 7 години Партизан да не биде во финалето, учесник на Final Four, да, меѓутоа не во финалето, и прв пат по 5 години да не биде шампион. Ќе видиме оваа година дали ќе успеат да се пласираат меѓу четирите најдобри, но еве ова се само податоци кои што зборуваат за величината на Партизан, кој што е петпати шампион, и ако земеме од аспект на тоа што во минатото го остварија вкупно 8 титули, имаат од 11 можни кошаркарските клубови кои што доаѓаат од Србија, две титули за ФМП Железник и една за Хемофарм своевремено, единствената титула и тоа во првата сезона има Унион Олимпија, веднаш потоа 2003 година Задар, единствената хрватска екипа која успеа да триумфира, и секако минатата година Макаби, кој беше практично пресилен за сите други ривали во оваа конкуренција. Не знаеме колку ќе трае паузата, очигледно проблеми во технички смисол. Семафорот заглави. Ова не се случи досега во сезоната во Јадранската лига. Еве, како едно финале, како шлагпорт на тортата. Овие околу 7000 присутни во спортскиот комплекс Борис Трајковски, кој, а и следната сабота, мора да напоменеме, ќе биде исто така исполнет до последно место, затоа што наредната сабота играат ракометарите на Металург, кои што завчера обезбедија триумф против Динамо Минск во Белорусија, 26-23, имаат одлична предност и би требало да ги видиме и во четврт финалето, нормално со максимално ангажирање во реваншот. Ќе ги поздравиме нашите ракомети клубски шампиони во реванш мечот против Динамо, а потоа да видиме против кој од великаните на европскиот ракомет ќе игра за пласман меѓу четирите најдобри. Честитки, честитки, секоја чест има за ракометарите на Металург, од моје име. Честитам секоја чест кој од името на Факултетот на физичка култура за успесите кои што ги постигна. Буквално се една звезда која што треба да се прати, еден позитивен пример. Се надевам дека многу брзо, барем за еврокуповите што се однесува и кошаркарите, било кој тим од нашата лига, се надевам од почетокот МЗТ дека ќе може да ги прати тие чекори кои што ги оставува Металург. Во однос на трофеите би додал само дека тимот на Партизан успеа да дојде до трофеот и од 78-та, 79-та и 89-та во купот Корач. Да, оне меѓународен куп, да, Радо Корач. Тука се дефинитивно не оној куп Корач што сега го одржуваат во Србија, него меѓународен куп Корач, тука сега како се и шампионските титули на поранешната Југославија, на Сара Југославија од 76-та, 79-та, 81-та и 87-та година. И секако на најважната, ја би рекол, освојувањето на Евролигата 92-та година, па и оној познат документарец, надевам да го проследиле гледачите, Фуен Лабрада, кој што е еклатантен пример за спојна квалитет на синергија помеѓу играчи, дружба една преточена во неверојатен резултат покрај сите препреки кои што се на патот кошаркарите на Партизан. Само да поменеме, генерации спортисти, кошаркари се менувале, остануваат како едни од најдобрите во историјата во тие бранови на појавување на изворедни супер звезди. Сите некако продуцирани од она препознатлива некогашна школа на професорот Александар Николич, кој што беше еден од татковците, еден од творците на таа силна тогашна југословенска школа, но да видиме сега истекува нападот, за жал и 24 секунди, меѓутоа во последниот момент, кога беше дозволено Дамјан Стојановски биеше, не успеа Пакич да ја прифати топката, 26-22, по 10 минути пауза, продолжува надпреварот Лучич, некако поангажирани, по спремни да го продолжат надпреварот кој што каде на Партизан, и
со влез, со забивање, му побегна на Гечевски. Лучич и намало на 26-24. Она што првиот напад изигра на одбрана 2-1-2, која што се трансформираше 3-2 на моменти. Малце ги изненади, ако што кажете на Партизан. Таа поставеност и до сега се вратија во оваа позиција повторно во одбрана. Човек не смее да состави таа ситуација кога Лучич у ротацијата остана со Гечевски, пре прсе за него, не дојде на време помош од пасивна страна од челна линија, поднива на постот и една атрактивна завршница. Одиме со нападот на МЗТ, од Ташевич, се биде да направи фол Гечевски. Тесно Ташевич, побег на топката и тоа е загледна топка, 5-15 секунди до крајот на вториот период. Има замена, се враќа Чековски, на листото на Николовски. Еве уште да ќе спомнам, според тоа што го гледаме некако по подготвени по ова непланирана пауза поради технички причини легуваат кошаркајте на Партизан во овој положение на натпревар. Очигледно дека во лош момент се случи од афекта МЗТ, но се надеваме дека ќе се вратат на врго. Еве го, одлично одбрана на Стојановски. Иако повторно низок по се бараш изолација за Лучич. Пауло Прилутинов, чим се најде на позиција на низок пост, Гечевски многу е тешко да се брани. Чековски, пардон. И веднаш владиот Милутинов направи лична грешка. Оваа ситуација се е добро да се скористи тоа преди тоа што бидеме на Партизан е во бонусу. Милутинов, 94-та година роден. Ова е наистина една плејада на нова генерација, која што сигурно дека има страшна перспектива. Ево, Гордон, уште еден. Небесен скок, доминира под кошевите, најдобриот во првиот натпревар во тој сегмент, воопшто беше како најдобар играч, 7 скока до сега. Купно до сега има направено 38 дефанзивни и 37 офанзивни скокови. Да, друг Гордон. А во овој натпревар има исто скокови колку што има сите во МЗТ. Не е баш комплимент, меѓутоа тоа е тоа, друг Гордон, сега на линијата на слободни фрлања. Мора во тие позиции да се загради, да се искурка, да се избутка. Противничкиот играч, иако е многу лесно да, да се каже, но е потешко во тие флуктуации кои што ги прават играчите на паркетот во полето на одбрана, да се најде Гордо и да се боксаут, да се истика надвор од рекетот. Иако има 205 см, 22 годишен и тој што е еден од оние плејада, одлични кошаркари. Се враќа на паркетот Николовски, сега во таа ротација на центрите Гечевски на клубата. 4 минути 40 на секунди на крајот на периодот, што ќе биде и крај на полувремето, 26-26, 4-0 Партизан по она пауза што имаше, сега некако пе остро изби оваа топка Дамјан Стојановски во овој влез и нова конфузија за Бесудиите. Одличен влез, беше на вистина дискутабилно дали имаше фаул или не, меѓутоа повторно една загубена ситуација со големо ниво на борбеност успеа да го вратат посетот на шанкарите на МЗТ. Бакиш е одново, бере да ја приме топката, Чековски, добро ги знаат неговите квалитети, Гордан сега се смени, не е Милутинов, меѓутоа исто, уште во ситуација кога ја прима топката, прави противникот прекршок. Одлична изолација за... што на низок пост, гледаме сега, добро е постане Чековски, лево и десно од кошот, да нема расстојање да биде тој спейсинг запазен, да не дојде на време помошта од пасивна страна. За разлика од претседен, да, 28-26, најдобар поединец до сега во нападот на екипата на МЗД. Чековски. Савјович, поврат на Гартрес. Одлична одбрана сега се види дека Дамјан ќе ја прифати ова топка, Лучиш прави, да? Ја одлично, одлично, прифрни топката да на предишна плана. Добра антиципација, предвиде дека ќе на пасивна страна на давањето до Лучиш. Но тоа е комплимент за одличната предходна, одличната одбрана воопшто во предходната фаза. Абсолютно. Тимски, немаше можност ни бековите да проиграат, што значи дека одлично го затворија. Многу е важно кога Оташевич на над ниво на постот прави голем притисок. Немаше на време на додавање, не можеше да дојде топката на Лучич, кој што имаше добра позиција
neposredno pod košot, iako produži destvijeto na sprotivnata strana od dvojna blokada, dobro postaveni igrači ti uspeja da prepokrije. Nema trojka, presilno isprali ova topka Otašević, među da Nikolovski, a prihvati topkata blokiran od Bertans, što je lacudite, topka za Partizan. Isteče napadok, topka na negodov preobričok. Novi 24 sekundi, u kojem što nema šut koji šakajte na MZD, među da kompliment za sega, samo 3 zagubljene topke, Partizan ima trojno poveće, tri 9 zagubljene topke ima koji šakajte od Belgrad. 3 minuti 35 do krajot na полувремето и натаму ровска битка. Еве предвидовме првиот период кој што беше многу поефикасен. Само 28-26 засега. Дека нема да има многу поени. Повтор одлична ситуација и излагањето од блокадата на Бертранс. Успеа да се преземат Чековски и Николовски и повраќањето двајцата повторно препокрија, иако имаше еден хендов, но врачување на топката повторно препокрија и се вратија. Да, уште еднаш што ќе направи, тоа е. Тоа е тоа што тренерите особено го ценат да и самите играчи на екипата што се брани фрустрирачки, за екипата што напаѓа во 24 секунди да не упати удар. Еве сега објаснување на Душан Војшевиќ, мора многу културно да им се обрати на судиите, 3-4 пати беа казнети и како клуб и како поединечно Душан Војшевиќ оваа сезона. Нема пардон, тоа е тоа. За сите мора да биде ист аршин без разлика кој колку има во минатото придонесено. Тоа е еден квалитет што има АБА Јадранската лига и што го заговараат челниците, луѓето што ја водат, за сите клубови да бидат буквално идентично третирани. Повторно Лучиш прави Чегровот со скакање Милутинов, иако многу потешко се враќа, многу побрзо во поп оваа ситуација отиде Чековски, имаше мисмеч, иако не го искористија мисмечот, шутарите на МЗТ, немаше на време на додавање до Чековски. Лична грешка од Лучич, имате слободни фрлања. Можност повторно да си на плюс 4. Во меѓувреме двајцата французи во пакет се враќаат на паркетот. И Лаверн со број 7 и Вестерман со број 9. Останува Милосављевич, останува и капитанот Лучич, останува и Милотинов на паркетот. Прецизен е во првиот обид, меѓутоа Чековски офанзивен скок по ова промашување, си дови по носот Вестерман, не сакајќи. Тоа е тоа, борбено, жестоко Чековски во овој воздушен дуел. Еве, сега спортски подаден рака. Бара Вестерман да биде сето тоа санкционирано. Немаше намера. 29-26 и на тоа. Беше сето тоа жарот на борбата, имаше никаква намера од Станко. Крајно коректни се сите кошаркари на МЗТ, бистински джентлмени, максимално ги респектираат и противниците. До сега гледавме еден фер-плей пример за како се, да се однесува една екипа на терен. Во тој сегмент максимално коректни двата тима, сега во 5 секунди не успеа да испрани топка до Ташевиќ, ова не би трябвало се случило. Тоа е таа одлика, тоа е таа, тоа е тој атрибут кој што ги краси кошаркарите на Партизан. Пожртвување максимално да не дозволи прво додавање буквално ему фрлање на топку. Лучич не успеа од свртување да поентира, меѓутоа офанзивен скок на Лаверн. Се бара очигледно дека стратегијата е таа, се бара топка за Лучич на низок пост, иако fade away, еден тежок шут од свртување. Повторно офанзивен скок. Мора да се внимава многу на офанзивните скокови. Тие се што резултатски му даваат сега за сега највеќе поени на Партизан. Иако од позиционна игра, добро е прочитана линијата игра, има 6-7 поени, сите други ги постигна или на офанзивен или од втор обид поени. Да, Лаверен 211 сантиметри, мора се внимава на него, играше во Валенсија минатата година. Прочитно во Елан Шалон, неговата кариера. Иако има само 21 година, одличен францускиот интернационалец, кој допрва треба да го видиме на меѓународна сцена. Не успеа сега во ова додавање Чековски и Бакич, некој беше во дисбаланс. Добро демаркирање, беше добро втрчување, на време на додавање минутоа, мислам дека беше малце одгурнат својот чувар Бакич и затоа изгуби рамнотежа, изгуби баланс и фрли таа топка во
Milosavljević, napad za Partizan da dojadno vodstvo. Teško se postigne od pojeni u ovaj tor period. Prvi od završi 19-17 za MZT. Dobar dribling beš na Westerman. Odličan rolling. Školski odličan rolling. I... Odlična greška na Otašević. Da. Za slobodnih provanja za leove strane. 67,2% do svega izvedu slobodnih provanja. Ne je to jaka strana i uopšto timski ekipata na Partizan ne može se pohvaliti sa visok procent na realizaciju od njega za da, to je kako, to je kako danog na neiskustvo to da se glavno mladi igrač i od 18 do 24 godine koji što glavno igra inaku veše člen na francuska reprezentacija koja je 2012. na evropskoto u Sloveniji obezbedi srebro, a godina dana prethodno u Španiji go osvoji brozini od medal Leo Westerman koji se ga ima 20 години, инаку потекнува од школата на Асвел, Гунарбан, играше две години таму, 2010-2012. За три поени, за стана некако со ние три тројки, кошарка иде на МЗТ. 29-29. И краде сега Оташевич и лично во напад, не веројатно. Ова е дискутабилно. Се постави таму Вестерман. И сега некоректно, ова не треба да се случи. Потребно. Potreba za ovako nešto, pogledajte kako samo uspeva ovnevito da reagira, a potom se dvižeše Westerman, definitivno može se obližno srce to da konstatiraju, međutim ovo se istinski profesionalci zborime za Dutrite i oni se sepak luje može da naprava previti greško nekoliko crvenih predmeti na parketu. Затоа е сега овој прекин, а погледнете како изгледаше ова акција. Практично украдена топка. Буквално ја зграби. И тргна веднаш во спринт. Евидентно беше дека се движеше. Латерално движење во кошаркашки став. Доволно е чекор 2 да се постави Вестерман, каде што беше дефинитивно фаулот од него. Не стоеше цврсто со петте нозе на паркетот. Има доста прилики, ќе трае долго овој натпревар. МЗТ во обид да го слободи најголемиот според освоените трофеи во историјата на Евразијската кошарка лига Партизан. Ако знаеме според највеќе освоени европски титули, тоа секако е Сплит, тогашни Српска Југопластика и Поп 84, кој што успеа да го совлада. За да така да сега да имаме какви успеа и уште еден освојувач на... А да не добраме и Цибона, кој што два пати беше европски шампион во средината на 80-те и да го плати цехот. Па и Олимпија, која што нагости беше совладана. Добро, тука се реваншираме јута како редовен учесник во Евролигата и нормално на Јадранската лига. Милтинов. Имаше позиција, сепак требаше да ја одработи и не прецизно. Останува 29-29, 70 секунди до крајот на полувремето. Добро изработка на цепа шакарите на Партизан. Позиција од Низа Коза Милутинов, за сепак не прецизно. Чековски се видува да се избрза позиција, имаше туркање Милутинов. Еве, големината на Чековски, веќе петта нишна грешка направена врз него. Од 14 што ги направи ако шакарите на Партизан. 11 лични имаат домакините. Сепак че за Станко. Лавовски се бори феноменално. Феноменално. Многу наврати ги пофалихме. И неговите одбрамбени квалитети. И неговите напаѓачки. И во транзицијата феноменално. Истрчува за својата висина и својот габарит. Да, и чисто 10 за тројка час. Многу пати постигнуваше поени. Ова е 10-ти поен за него, да сега најефикасен играч на надпреварот. 30-29, 40 секунди до крајот на полувремето, шеднаш краде Оташевич. И сега Николовски може да додат на тој напад. Оташевич денеска е феноменален волбран. Одличен притисок врши с противничките премиеки Рибес Гордич и врз Вестерман. Посебно овие субфази 1-1, каде што за тело секундата сегментарно брзо реагира и изминат. Ту
svega ova timija promašivanja se vide. Danas protivne za strana Lesni, pojene su zabivanju Štenoš, Vladimir Lučić. 30-31, svega vodi Partizan. 10 sekundi do kraja na poluvremeto. Tašević, ušte 6-5-3. Treba se završiti akcijata i istekla vremeto. Ova prvo poluvreme, 30-31 na kraju. Ekipa da na Partizan, vojna rovovska bitka. Bukvalno vo site do svегашни 20 минути успева на крајот на полувремето да има поем предност, иако постојано екипата на МЗТ Скопје Аеродром беше во возбо 19-17 по првата четвртина. До оној прекин игра одлично во висок ритам кошаркарите на МЗТ 26-22. Прекин поради технички причини кога имаше проблем со семафорот, но сега мораме полека да го одјавиме ова прво полувреме затоа што Даскаловски престојат вестите во скратено издание, а по 15-11 минути ги се вратиме со почеток на второто полувреме и третиот период од натпреварот меѓу МЗТ Скопје Аеродром и екипа на Партизан. Уште околу 2 минути до почетокот на третиот период или второ полувреме од кошаркарскиот натпревар меѓу МЗТ Скопје Аеродром и Партизан. 25-то коло предпоследно во рамките на АБА Јадранската кошаркарска лига. Вистински спектакл во спортскиот комплекс Борис Трајковски, околу 7000 присутни во големата сала, најголемата посетеност оваа сезона во натпреварите на МЗТ Скопје Аеродром. И тоа во последниот настап пред домашната публика во дебитанската сезона. Лино Червар ќе го гледаме во следната сабота во слично издание, но на клупата сега е онака релаксиран по триумфот завчера против Динамо во Минск од првиот натпревар во осмина финалето во Лигата на Европските шампиони. Металург славеше со 26-23. Следната сабота Металург очекуваме да бе промовиран во четврт финалист, а во меѓувреме се концентрираме на она што се случува во второто полувреме на дуелот меѓу МЗТ Скопје Аеродром и Партизан. Момент само на статистиката да обрнеме. 10 поени за Чековски, 2 од 3 шута погоди за 2, еднаш од позиција за 3 поени, од 3 обиди, 3 од 6 за 2, 4 скока и тоа е највредниот, најкорисниот игра според оној индекс на вредност 13 има Чековски, Стојановски, Дамјан Стојановски 7 поени, 4 поени Гечевски, исто толку од Ташевич во редовите на Партизан пак. Со 8 поени се истакна Гордон, но има дури 7 скока и со индекс на вредност 11. Како најефикасен во редовите на противничката екипа, инаку Лучич, Мило Сављевич и Гагич имат постигнато по 4 поени. Гостите доминираат под кошот, 20 скока вкупно, имаат 7 асистенции, 13 скока има екипата на МЗТ, но квалитет е тоа што имаат само 7 загубени топки, наспроти Партизан кој има 12. Почеток на третиот период, овој натпревар го следиме со помош на Борче Даскаловски, кој што е како стручен коментатор. Даскаловски рекоме мал број поени, главно концентрирани на одбрана, еден тврд натпревар кој што Гечевски сега го води во предност на МЗТ, значи минимална разлика во моментов за МЗТ Скопје Аеродром, 32-31, очекувања за второто полувреме. Само ќе напоменам за првото полувреме еден битен податок во однос на статистиката, тоа е што кошаркарите на МЗТ имаат само 6 од 10 слободни, некои 60% реализација, за разлика од нив Партизан има 9 од 10. Во таа статистичка категорија се подобри, тука една разлика е видна, од другите параметри се бројките речи си идентични со мала постапка, со мала статистичка, не значи не би рекол разлика, но она што е многу важно, добро одговори екипата на МЗТ на агресивната и максимално пожртвувана игра во одбрана на кошаркарите на Партизан. Мора со таа концентрација, со таа ниво на посветеност да продолжи понатаму доколку сака да го добие овој итекако значен натпревар. Дури три скока има сега во овој напад кошаркарите на Партизан. Тоа е отсликува нивната доминација што има и во првото полувреме, не постигна кош, а сега Бертанс прави лична грешка за да нема лесни поени во една транзиција.
Да споменем само на почетокот на второто полувреме за домашната екипа од Пашевиќ како плеймейкер, расположен во второто полувреме. Потоа Дамјан Стојановски, Дејвис и под Кошевите Чиковски, Гечевски, додека за екипата на Партизан играат Вестерман, Лучич, Гартанс, Милосављевич и Гагич. Дејвис. Ово таму Гечевски се ослободува од Бертанс и зборено со Ролинг, со Зрилинг и натаму. Тодор Гечевски е во елемент во овие настапи. Еве како декор прават најувачите на МЗТ Скопје Аеродром. За ова се заработуваат и казни, но ова е последен, поштален натпревар од своите навивачи. Само да биде се во рамките на дозволеното и да го завршат ова натпреварување сезона, барем кога се настапите на домашна сцена во голем стил. Чековски, нема поени, некако вкусок. Исполива топка од Бенадо Дејвис. Гечевски, како и пред малку, да га удвоен. Затоа е сам Чековски. Има лична грешка од Вестерман. Добро, агресивно ќе да сега. Кошер гарите на Партизан. Дефинитивно, ловот е голем, но е натурар смогласна на почетокот и е одлично со работ. Дека на низот плоска, самиот почеток се бараат и изолации. Не знам колку може Бертран да го чува Гечевски, се бараат и изолации, што е добро, меѓутоа веднаш добро го знаат и го имаат скаутирано. Гечевски доаѓа од удвајање, но она што радува е веднаш повратното додавање и добрата циркулација на топката. Најпрво Дамјан и овој од тие тесни додавања до Чековски. Екипи кои што посветуваат огромен акцент, огромно внимание на одбраната. Одбраните видовме некои фрагменти каде што се бараат изолации во првиот дел за Чековски во МЗТ. Во тимот на Партизан се бара изолации за Лучич на низок лост, така да не гледам нека ништо поразлично, не биде доколку се остане во позиција 1 на 1. Имаше само во еден случај една одбрана која што поставија 2-1-2 зонска одбрана која што се трансформираше во 3-2. Во сите останати ситуации беше тоа одбрана 1-1 и кај екипата на МЗТ и екипата на Партизан. Лична грешка на Гечевски. Трета лична, тоа е веќе еден хендикеп за кошаркарите на МЗТ. Не е потребна трета лична грешка беше ова. Па дури не самиот него забележа противникот Гагич, меѓутоа тоа беше борба за позиција. Сега Гагич не успеа, па офанзивен скок уште еднаш ги демонстрира своите квалитети во тој сегмент кој шакај да напрцан, меѓутоа Чековски одлично се постави за Гагич да направи фал во напад. Избрза малце Гагич, имаше еден триаголник, нападјачки триаголник, повторно се бараше на низок пост изолација за Лучич, кој што остана во таа ротација со Ташевич, иако имаше помош на времено кај Лучич, со одлично шут Гагич и за среќа промаш, иако по фазивниот скок направи фал во напад. Да, одлично го затворија рекетот кошаркајте на МЗТ. Одлично го полнат, феноменално се движат латерално и во кошаркајки стапи се помагаат на ротациите од активна на пасивна страна. Дамјан Стојановски далеко од својата позиција, Кир Николовски сега обидува да прави блок, па Чековски и од табла успеа да погоди. 37-31, еве најсега да предмо што имаше МЗТ во првиот период од 6 разлика, тоа беше 13-7, сега 37-31. Повторно добар проток, иако пик енд ролот искакаат, идентична висина имаат од 1 до 4 шокарите на Партизан, можат да покријат буквално тој олраунд што го има Дуле Вујошевич. Меѓутоа, овде на време на проток, на време на циркулација, добро додавање и уште еден податок што влагаат во бонус кошакарите на Партизан е позитивен оваа трета четвртина за кошакарите на МЗТ. Се надам дека знаат да го искористат до крај тој момент. Затоа по 2 минути и 31 секунди игра во третиот период, во раната фаза во овој дел од натпревар, Бујошевич бара тајм-аут и сега сигурно има што да им каже на неговите кошаркари. Откривајте нови светови и поврзете се со оние кои најмногу ви значат. Со неограничениот интернет, набризу, уживајте во неограничен трансфер и брзина од 10 мегабита во секунда. Со цени почнувајте од 599 денари. Вашиот вистински избор. Близу, Fiber Power. Ти
ne kaže baš mnogo, slušnjamo i ne toliko kulturni zborovi na obraćenje, no dobro, delo taktika da ponekad se razbudite šakarite. Definitivno se presjeće ritam, to što go diktirao je moment i MZT se prekine to je ritam, još povoram povijek ovo i time out i da se obrne vnimanije, da ne se prava tije naivni faul, to što ne vidjet kad zbogani su dve slobodni frlanje. Treba da ga popravi procent od toj segmenta, a Tašević je glavno siguran, 3 od 3 dosim od slobodni frlanje realiziran ovaj natprevar, bilo Tašević. Evo, četvrti od koje od isto toliko slobodni frlanja na natprevaru, 39-31. Svega ovo je najvisoka da prednost što MZT ja ima. Praktično u ovije 3 minuti, odnosno 2 minuti 40 sekundi u treti od period Partizan nema postignuto poeni. 9-0 pravi ekipata na MZT. Povtorna izolacija na nizu pozna. I ja vetro, ne može se već na traje ta sredina prošivanja. Dobar, dobar, dobro Bogdanović. Davanje Bogdanović, golema rotacija, golem brojnirač rotacija su veki 11 igrač u rotaciji igra ekipata na Partizan. Međutim, Bogdanović je jedan od onih smeli košarkari, odlični košarkari koji što ovo natrenuo protiv Igokea, na primjer, pred punoto kolo. Mi na to da ne znamo da Otašević. Otašević krade u štena toka, već je 3 ili 4 ukradeni i sam... Fenomenalna promjena na ritamu. Fenomenalna školska promjena na ritamu, kradena topka. Potezi su koji što go vodi timot na MZT do... Koliko je inspiriran Otašević protiv svojite što narodnici. Definitivno odlična partija za njega pored Čekovski i Damjan. Svega za svega nosički figuri, iako site u momentu košarkari na MZT se krajno koncentrirani i postavljeni na timski uspjeh. To malo i divni borbi, bombi je ovdje, on je pirotehnički stres da se prisutni u onad prevorot. Samo se da vide dokraj kako što treba. Ovo je jedan fenomenalan meč za MZT svekako istinska inspiracija. Poleto na poznata Amerikanka. Alejup, da. Alejup, iako bez zabivanja vidite, odličan rol na Kire. Dobar pick and roll na vremeno, brzo otvaranje i brza asistencija. Otašević svega za svega ga diktira, fenomenalna igrata. Ivo napad, Ivo odmah. Plus 9 razlike ima MZT. Najvisokata prednost je svega u 25. minuta nad prevorot i natamo produžuva košarkarite na makedonski šampion ovo stil u ovoj tret period. Ja zvolim uvat razlikata, Musli se vrajke na klubada, Gagić na parketu, Musli malo igraš. Najzaslužen i Otašević i Čekovski, posebno Otašević su ta ukradena topka, promjena ritam i položuvanje po trojkata na Bogdanović. Mislim da odlično ga vrati Timoti Godove na 9 razlika. Gordić, pokraj Otašević. Otašević glavnog je dobio duel i da ne odsega. Sam ostana u prvi od moment. Gagić odlično pokri Nikolovski, no tuka je Gordon. Elastično, skočen. Ovo istinski moment. Pogled, nema što. Zaslužio ovaciji. Se pasira ta izolacija. Igra su grbnata tehnika. Gledamo i Gordić da iskoristi svojite predispozicije i njegovata prednost. I Otašević, iako Kire uspeja da zalepi žargonski, kažemo. Gagić, naleta Gordon i tuka nema odbrana. Svega treba se dugo na odbranata, da li tamo imaš čekori, reagira publikata, ne istudijite. Produžuje napadot, Gordić kako je predmogu sa toga što svega ima otvore šut i poentira. Nevni manije, bara svega taj malo Tališ Pipan, gdje mora da se produži do isti ritam, so isto nivo na koncentracije i pobedete. Dve loše odigrani odbrani, predponata koja završi su zabivanje na Gordon i svega su čista pozicija koja sam beše Gordon, ne vnimanje na odbranati, gdje poslušnjeg je svega u ovim momenti Pipan. Dobro, još jedan,
mora da se vnima, da se bude koncentriran u svakom momentu od ove natpora. Partizan ne može da igra po periodna kriza dolgo vreme. Ovaj kuriozan početak što je imao prvite 3-3,5 minuti košarkaša na MZT im dade prednost u jedan moment i od 9 razlika, bi da svega samo 5 i Ića treba se položi maksimalno koncentriran. Vidim zona se ga postavljena, ja to prepokrivanje, ne jedan trijedan, odlično. Bakić vremeno davanje, trebaše palce pobrzo Bakić, ali odlično blizved ova dokre iznudi lično od Gagić. Mora se njima potem autiti i jedna prethodna situacija kada je 2-1-2, se ga vidim 1-3-1, zona postavljena. Kada mora da se vnimava na tije promeni na postavenost na odbrana, tako što bi... Jeftin Bogoje poigra, na mjesto to na Otašić, mora da se odmori malo prvi od playmaker na ekipa da namazete sekoja čest za ovo što god igra do svega. Odlična, odlična partija svega za svega za Otašić, bravo. 26 minuti igra, 8 pojeni, 4-4 od slobodnih frlanja, 3 skoka, ovde stoji 2 asistencije i 3 ukradeni topke. Praktično po Čekovski, to je najdobriji od najkoristnijih igrača na ovaj natprevar. 45-38 su ovih slobodnih frlanja na, na Boris Bakić, za nego prvi pojeni. Svega treba se odbrani ovaj napad. Lučić, na nego odeše Davis, svega sam Gagić, ne je mnogo siguran od ova pozicija, međutim sigurno koga ga prihvaća odbijenite topi i ovo je situacija, 2 pojena plus slobodno frlanje po ličata na Nikolos. Treta situacija, vreme situacije da to robiti pojeni na pašalkarite na Partizan, malci na sila, međutim, to je to, dvalja do pojeni, mora da se vnima, mora posle sekoj šut da se zagradi, box out, da se otrne protivnika da ne vede od zonata da napravi ofanzivni skok. I svega namesto 7 razlika i prihvatena topka sa zgodnjegovanjena prednost, a jedan podarok prije onaj ofanzivni skok na Gagić. 6. ukupno za njega, a 3. ofanzivni skok i samo 4 prednosti za MZT. Ima pošakadja na Partizan 28 skoka i postojeno toga go potenciram kako jedna golema prednost, samo 16 skoka ima pošakadja na MZT Skopje Aerodrom. Mora se vnimava, ne smije da padne koncentracija, to je nepotrebno dodavanje, rizično, mora da se vnimava. Ne smije ova promjena na ritam igrata odbrana koja što je suprostavljanje nova 1-3-1 zona da dovede do kriza redovite na MZT. No nema mnogo prostori za gostite, 4 pa 3 sekunde do kraja na napadu Gordon. Neuspjeno, ušte jedan ofanzivan skok i ovo će bude ako Partizan uspeje da go dobije ovaj meč, rešavački faktor, ofanzivnite skokovi i kupni odbroj na osvojeni topi. 11. ofanzivan skok je ovo, a 29. kupno za Partizan. Izolacija ovo napad na Rizov post, međutim glavna ta karika sad je... Vreme za trojka, Davis neuspjeno pogodi, šteta. Je Vtori obirio i ofanzivni skok je Vtori obirio. 3 minuti do kraja na treći od period. Odlično, odlična blokada, odlično pokrivanje i pratenje i na Bakić i na Čekovski. Ora se vnimao na slabite strani Prizvonska dobro na 1-3-1, posebno na 180 stepeni na tije bočni strani, ne može po 45, gleda da igra po 45. Je opasno da šetarite na MZT i uspeva da prekrijat, međutim mora se vnjela na povtorno jedno dodavanje nepotrebno. Gagić ostane tamo da leži, a produžio napad od obit na Stojanovski za 3, će bi da se igrata prekinata. 45-43, loša padna tuka na centar od na teren od Sebureša za topka. Visoki od centar na ekipata na Partizan, Đorđe Gagić, od 211 cm. 22 godine, pogledajte u štenu. Se ovio tukat, dojede prv do tukata i naleta na Davis. Pajsata padna, no odnogu po visoko Gagić. Treća što ostanuva nepovreden po ovoj pat. To je se to, koji šarkari koji što igraat po duhot na ona što nekoga što napravio za ovaj klub. Dražen Dalipagić, Dragan Kitanović, pa legendata od ponovo vreme, prvišnje predsjedatelja Vlade Divac, segašnjiot Predrag Danilović, Aleksandar Đorđević i ušte mnogo, mnogo umina izvoreni košarkari koji što go proslavija sustav na Partizan. Gordon sega i ušte jedan ofanzivan skok, pogledajte što prava, tret ofanzivan skok, Gagić. Mora da se vnjava, mnogo, mnogo ofanzivan skok.
Lučić sam, nema trojke. I konečno, Bogojev. Ovdje sam, Bogojev, do kraja. I ovdje li da pojeni od tabla reše, da. Nekorektno odigra tamo Gordon na obačnici 37-33. Ima tri šanse za izdravljivanje. Košarkaša na Partizan, ne uspeva na ovo kontra. Uspeva, mnogo smelo, Bogojev. Zadosni se ovo blokadata Gordon. Prvi ne, mora da se korigira skok igrata, mora da se zagraduva da se izgutka košarkaša, to je rekao za Partizan, to je golem problem. Povtorna izolacija na nizog post svega za Gordić. Lična greška. Lična greška, slobodna prvanja. To je bonus. Interesno je da Skalski neka MZT do svega odigra 5-3 i ovaj posljedan šesti protiv srpski klub. Ne uspeva nijeden da dobije. Dva pati prozirna Crvena Cveta, dva pati od Radnički Kragujevac. Iako ima šansa da bo dobije predsebne revanš natprevar. I jednaš poraženje od Partizan. Ovo je posljedna šansa da triumfira protiv jedna ekipa od Srbije. Ja se nadam da će bude trunisana sa triumf. Odlična borba, gledam, odličan natprevar Rovovski. Ekipi koje što perforirat mnogo igra u odbrana, mnogo odbranata ja nosi pobedata, je za džabe ta poznata deviza u košarkata, međutim ono što me zagriža mene je postavljeno s 3-1 zonata i kako MZT u ovoj period se spravi, svega za svega ne uspeja i tu jednaš da razbije. Davis, odi sam odlično. Davis, odlično. Mora se napadnja reke do takve, prethodno Bogojev, ona kontra svega Davis, Melo Varek. Ovo veše težak floater, od duel igra 1-1 i to preko Gagić, međutim i Davis se pozna sa njegovata eksplozivna sila, fenomenalan vertikalan odraz, koji iskoristi to sada, bukvalno, međutim, potpuno više težak floater preko jedan Gagić. 49-45 minuta i pol do kraja na treći od period. Kje bide neizvesno do kraja, kje bide dramata, sve poprisutno kako se bliži kraj od podsjetujanja. Partizan mora da pobedi za da bide publisku do plasma na Final Four, na prevarajte. MZT igra kako da igra za titula. Gordić sega, Gordon. E, koga već je gore, nema spasa. Odnovo, Vtor napad. Baraš je spao. Na ničija topka, ne uspeja da osvojati košarkarite na MZT. Uspeja da go kaznu to ako košarkarite na Partizanu potrožinije, to je to. Je to. Posljedna minuta od poluvremeta. Davis odnovo se vles. Nadvorkom Stojanovski, nema trojka, zastana nekako. Šteta, to se tije slabi strani, rekao me po strana, od 180 stepeni od košot. I svega izblokiran bo ovoj obit Bogdanović, odlično Damjan Stojanovski odbrana. Samo 5 trojke od 18 šute ima Tušankajte na MZT, startuva su 3-3. No, svega se na potek u ovoj napad, 25 sekundi do kraja na treći period. Bogoje. Naša lična greška, prethodno da ga ima ili lično ovo napad. Evtim Bogojev, lično ovo napad, tako je. Do otturna Gagić se odleva ta raka. Bakić će se vratiti u igre. Na mjesto to je na Damjan Stojanos. Odmara Otašević, neophodan po posljedni od period. Ne se zaštiti Damjan od eventualna lična greška, iako nemamo evidencija koja ovo lično ima Damjan. Evo je samo moment, znači tri lične greške. Damjan Gečevski 4, ima korekcija u odnos na njegove delične greške i zato dolgo vreme minuva na klupata. 5 sekundi do kraja na treći od period, odlična odbrana na Čekovski, krade svega Davis i odi sam do kraja. Izblokiran od Gartans, po posljednata sekunda od tretata četvrtina. Vara tuka lična greška, Pipar, sudijite ostanuvaat на својата првобитна одлука. Ова е пауза меѓу третиот и четвртиот период, последната блокада во завршната секунда од третиот период. И уште еднаш поглед на онаа фантастична позвера што ја прават главно најувачите на МЗТ Скопје Аеродром, меѓутоа и онаа група која што е дојдена од 100, 130, 150 можеби навивачи од Белград. Засега уживаме во овој спектакуларен натпревар, а така ќе биде и последните 10 минути. 49-47 води МЗТ против великанот на европската кошарка Партизан. Идемо за Бертанса. За Бертанса идемо. Три гол. Гол, гол, гол.
skok, snažan skok, Da sega na trojki, kako što razvratme na Bertans, a sekako da proložat s ovije izvoredni skokovi za koji što, mora se priznat, dominiraat po natprevarot protiv MZT-a. 18 skokovi imaat Tušengajde na MZT Skopje Aerodrom, a turi 33 imaat Tušengajde na Partizanu, to i 15 skokovi vo napad. Но имаат 16 загубени топки. Тука е предноста на МЗТ-а. 9 загубени топки имаат Тушенкарите на нашиот шампион. Иако предходно мислам, Горан, нека Вујошевич ќе инсистира три голе за Бертранс. Во поставености, ако не го слушнав добро, преку Бертранс да сиде три голе за негови прв напад, после да искористи својата висина во однос на Кей Дејвис. Ќе видиме скоро. Да, секако да напаѓаат од трикето. Но ќе видим. Последна четвртина, последни 10 минути од дуелот МЗТ Скопје Аеродром Партизан. 49-47 води македонскиот шампион. На стартот на овој период Оташевич, Дејвис, Стојановски, Чековски, Николовски. На клупата со четвршниот Гечевски. Одлична ротација. Правовремено препокривање на кошаркарите на МЗТ. Прва сега за сега одлично движење, одлично брат. Иако повторно те офанзивен скок е главен проблем. Мора да ги избуткаат своите кошаркари, да ги заградат. Не може да се надскокуваат феноменални физички предиспозиции на секој од нив. Не само физичките предиспозиции, одлично во пратат аголот на одбивање на топката и стално се поставуваат под двајца на офанзивен скок. Вестерман. Добива минутино да направи блок за влез. Чековски. Вестерман погодува елегантно. Израмнување 49-49. Сега се отпочна. Нема тројка. Да видиме офанзивен сок. Меѓутоа неа припади топката Николовски. Штета добро се постави. Мислам дека имаше таа топка. Но тоа му лизна во последен момент. Бертан се ево за три поени и нема тројка практично со скок на назад, меѓутоа уште еден офанзивен шут повторно хенд оф. Нова топка. Чување минута, многу тежок и тој јако за него има брз шут, одлично механизиран. Од многу наврати сме виделе како ги погодува, добро е што сега не прецизно. Ево уште една што успеа и конечно Николовски како бек на спротивната страна. Оташевиќ. Нема лична грешка. Нема лига на десни поени, веројатно во овој последен период, уште помалку од оно што ги имаше претходно, лично прави Вестерман. Дено се ваќаја како шокарите на Партизан, одлично се подготвени, добро што ова пета лично за Вестерман. Едно олеснување, бито ги има многу во таа ротација. Лев Рошевич ќе дојде Гордич на негово место. Меѓутоа, тие ги користат своите фаули, не дозволуваат лесни поени. Реков на голема ротација, 11 играчи кои што може да одговорат на многонадна на задачата. Тој проблем за Оташевич. Прецизен во првиот обид. И во вториот 51-49, од ово два предност. Милутино ходи на клупата, Багич се враќа во игра на центарската позиција. Интересно и во претходниот натпревар, Мусли не доби многу минутажа, главно Гагич беше заедно со Гордон. И многу потешно може да го чува, Гечевски добро го знаа тоа, Гагич има побрзи нозе, олесно одговара, и побрз рол, штета, повторно фанзија, повторно втора шанса. Колку
samo i povtorna izolacija na nizu posle. Do sekoj reči Vtor napad Partizan dobiva do možnost da ima Vtora šanse 16 i Banzijevsko skupno 36. I evo kazna. Bertens. Bars protok na top kada ne smeja sostaviti delo sekundata sam nemilosar. 51-52. Vodi Partizan. Pojeni za Damjan Stojanovski, skok za Gordon, dominira pod koševite Drew Gordon, 13 skokovi, da podsjetam, to je već najdobar igrač na prvijat natura po Belgrad, koga ostvari 16 skokovi, evo ga svega, kako da igra sam pod košak, od odbijena novi pojeni, 54 Partizan, 51 odzadna Slovaka, očajan skok, ne se dobio natprevar, a to pred nekoliko momenti ekipa na MZT Skopje Aerodrom. Повторно второ. Тоа е оно што го зборуваме цело време. 14 и скока што тоа на Гордо. И тебе, не се ставање, види га, срамота. Нема да бава, нека ти. А не е ни мој, не е ни мој. Наш е, наш, узми лопту. Ја не мога да скачам место нас. А некој тамо без тоа ќе мој. Разумеш ти те стоп. Нема те стопу. Нема те, само стоји. Разлика, но треба преземање, за тоа се дотуше Пипан. Премногу гледачи, кога се одбива топката од обрачот по промашувањето на Партизан во првиот добит, МЗТ Скопје во тој сегмент многу, многу послаб во однос на противникот во борба под кошевите. Еве, например, 40 пати бија кошаркади на Партизан за два поена погодија 15 пати или 38%, а само 24 удари од позиција за два упатија кошаркадите на МЗТ. Дори 16 повеќе имаат гостите. И еве сега, чиста позиција за забивање на Лаверн. 51-56. Три минути од последниот период. Партизан е во нале. Клучниот сегмент се па постанува тој офанзивен скок и поените од второвит кај екипата на Партизан. Да, во овој момент ја прави разлика. Тие инсистираат на тоа, инсистираат на поставена игра на низок пост. Дали ќе биде тоа за 4, за 3, за 2, за 1. Не е важно, меѓутоа тие инсистираат на бековите да играат со грб. На низок пост и при промашување ситидат на офанзивен мават на тој навол одбиване сега за сега тој е клучната карига која што ги носи на позитивен резултат. 14 поени има Гордон, 14 скокови. Американец од навол, учинок. Застрашувач учинок под кошевите. Дури 8 офанзивни скокови, тоа мора да го потенцијам уште еднаш. Како една слабост во играта на МЗТ, како главна страна во играта на Партизан. И покрај оние 16 загубени топки што ги имаат гостите, сепак успеваат да дојат до предност. Убедо ќе се надодали таа гранитна одбрана, посебно што инсистираат на контрола на шутот, да нема чисти позиции за шут, за три поени, она што бараше и виоше да се контролира шутот. Проблеми, добија еден непријатен удар директен во квадрицепс од Оташевич, предпоставам доста непријатно и уште еден проблем за МЗТ. Тежок период, мора да се преброди овој период, ќе видиме како и која е идејата и стратегијата, кој играч ќе повлече, меѓутоа сега за сега пет разлика. Гечевски за три, големо промашување, во истекот на нападот, немаше многу опции, Тодор Гечевски. И во претходната акција се обидува на тој начин да се најде на мозот да поентира. Сега може да, може би малку и брзопрето се обидува да ја навалат разликата на противникот, тие ако нема опции кога истекуваше нападот. Бертанс кон Гагич, ево одново функционира додавањето на низот пост, нови лесни поени од под кошот. 51-58 тоне некако од бродот на МЗТ, 9-0 прават кошаркадите на Партизан. Одон е 51-49. Највисока предност за гостите. Николовски, тој пресилно некако пие и
Milića tamo u prvo za pozicija, mi se čini Milosavljević. Bakić. Period na krizavu napadot. Treta lično zanimljivo. Krizavu napadot, Partizan, uslovno te kažem, ja osjeti svoja ta prednost na toj nizu posjeti ofenzivni skok i svega za svega insistira tu kada go polni košak na ta situacija. Dobro je sve što promašio. Evo, Pini za Gordić i Imanićna greška, ime Kagić. Rovska bitka i vojna, Rovska postavljena. Teška odra, teško se diži topka na jedno za uva. To je atribut na, na Partizan, pardon, to vidim mnogo, mnogo teško da se nadopolne, to je 7 razlika, iako ima 6 minuta sve, tako vidim mnogo teško da se nadopolne. Treba pojenivo, naredite najprvi povoj, potom je posljednji od napaza, da su eventualno dobro odbrana se anulira ova razlika, što Partizan na brzina napravi, se vrati u igru Tašević. Odličan backdoor. Janovski i konačno vreme, već da provodi. Odličan backdoor, otarlan šut. Svega treba odbrana, svega treba da zapne MZT, ja vjerujem da su ova petorka u ovoj moment i nova na ovaj natrar može najdobro da odgovori, samo da nema brza lična na Dječevski. To je 53-58, 9 pojedin za Stojanovski, stres trenac u timu zasega. Obit za 3, nema Mita Milosavljević i konečno Stojanovski do Čekovski. Evo ono što ga zburo, prethodno koštega, dobra odbrana i na vreme se vratio sepak u šakaj na Partizan. Gečevski se gurešio za pozicija i se će bilo savjeti štaka pitanje. Imaže miss match, nema tu ta istanje, ušte ne već upatena, tako pa da se skoristi miss match, da će već napraven to je faul. Ovo važno je svega ovaj napad da poentira ekipata na, na Mazata za tu rezultatski preključak. Odlična promjena pravec, fenomenalen bles. Davis, vreme i to je da provodi, da. Palat negovite pojenje, nije dosta suvac, samo sev. Pobjegna na Bertans i na kraju elegantno od tabla. 55-58, ekipa godija posljedite dva napada. Prethodno dve dobri odbrani, poleka pravat rezultatski priključak. Minus 3 od aspekta MZT Skopje Aerodrom. 36 nastup za dva pojena, no samo 5 trojke od 20 dobili su to što postigne samo 2 od posljednjite 18. 19 skoka, nasproti 39 na Partizan. To je razlika. Da, vodelot gleda što se najvače na Partizan se koncentrirat pripadnicite na MVR, tuga si specijalnite jedinici, sve treba da vidimo najdobar red. Nega je bitno mazati da se odbrani svega za svega odlično, teško ide protokol na topkata na Partizan, da se izdrži do kraja i 8 sekundi. Gordić odlično odzimrava Tašević, štetnaška, bravo. Davis odi protiv Dvajca, Lučić tamo nema da dozvoli i štetno, treba što se pogodi porano od topkata. Sreća što ostanova ovo posjetna košarkarica na MZT. Položaj na primjer od Čekovski. Sov les pa odlično. Međutim, prethodno sviđen Paul Lavern ili Musli, ko što je doigra u ovim momenti, će se vrati u ima dve slobodne, iznad dve slobodne, Čekovski odlično izvede ova, nova prsten Čekor i bukvalno pri toj vlezbo namesti na lična greška.
za Čekovski, barem u prvi otovit, 16 kupno za njegu. Ovi 17-tio, Čekovski ubedljivo najdobija pojedinja s redovita na domašnata ekipa. 17 pojedini, 5 skokovi, 56-58, svega 6-0 pravi ekipata na MZT. 4 minuti do kraja, odličan priključak ovaj na to. I ljubi topljata Gečevski, vodio se Gagić, odlično u odbranat, ima 4 lični greške. Todor Gečevski mora da vnimava, mora mnogo da ne napravi. I peta lična greška. Znaje to dobro i Jošević insistira Gagić u ta faza 1-1 izolacija da ima da se bara ta prednost. Dobro se ga i Bertansov igra. Gordon. Gordić stikuvaše napadot i ofanzivan skok na Gagić. Da li je to lična greška od Gečevski? Pogled. Uštednaš ofanzivan skok. Ostorno ofanzivan. Neverojatno 40. skok za Kočegajda na Partizan. Peta lična greška, ova će vide šteta. Ova Gečevski šest pojeni. Ova se nadevame da ga Kirek odgovori na visine na zadačata. Ega je bilo jedan moment na inspiracija za Nevanovija. Najteški moment je da podave svoj od maksimum. 3 minuta će 36 sekunde do kraja. Ima mnogo vreme. Đorđe Gagić postiga 10 poeni i 6 skoka. Ovo je 7. premolko, ostavila 10 poeni. Ovtorno 1-3-1 zona sa vratjem kova promašeno slobodno frvanje. Svega je važno da se odgovori na ova zona da se postigne poeni. Davis, evo je Tašević, možda vleze, evo je Tašević. Ja ispravim kako da ima i dopolnitelno frvanje. Lučiš na Veličovića. Bravo, bravo, odličan čustvo, da. Odličan totor na kotka, Goran, bravo. Floater, težak floater, bukvalno ne ugljaše košet. Međutra. Ne ugljaše košet, plus beše pod faul. Bravo za Lučić, Zeneska, fenomenalna partija nema. 59-59, po ova slobodna prodanja MZT može da se vrati u vodstvo. Ne uspeo Tašević, ima se 6-6. Slobodna prodanja pred ova. Šteta sekoj poen, značajan sega, vredi i bukvalno suvo zlato. Povtorna izolacija za Gordon. Gordon protiv Nikolovski. Gagić. Nema pojeni za Gagić. Konačno više vreme da pripada ova odbijena topka Davis. To je to što treba ta izolacija se ako prepokrija i Davis dojde na pomoć ke Gordon da se napravi izolacija za da može da... Povtorno Slouter, težak Slouter i kaj Damjan. Precizan, bravo, bravo, bravo. Dobra pravija Daskalovski prethodno i Damjan Stojanovski i Otašević, tega i Davis u nekoliko navrati u vtoro poluvreme funkcionira. Zato što je visoki se golem odbranata, da. Isfrlanje, ovozmožuva, to je prostor na ta amplituda što je potrebna u toj agolnu padljenja topkata s golemi, međutim je mnogo specifičan, gdje je mnogo muskulnu grupi se aktivira, a što poveke muskulnu grupi aktivirati, ti je direktno vlijat na preciznost, na izgledovanje na šupu. 61-59, vodi MZT. Uspeja da se vratat po ona kriza koga Partizan napravi serije od 9-0. 2,5 minuta do kraja. Tična greška Čekovska. Treta za nego, dobro je što ne je zagrozen, treta lična. Gordić, advor kod Milutinov. Gordon beše sam nego zabeleze. Gordić se ga sovles. Gordon, ovdje egzekucijata neminovno. 4-5 pati Gordon na ovoj natpravi. Go pravi istoto 16. poen. Dominantni od igrač koga je oprašen skokot. 14 skoka do svega ima Drew Gordon. 61-61. Silovit volenje na topkata. Oreket mora se sober od branata. Dojađa na trčuvanje od pasivna strana i nemilosrdan je tuka Drew Gordon. Drama do kraja. 2 minuti 15 sekundi ostanula. Evo što znači Jadranska ABA liga. Spektakularna atmosfera u
sportski centar Boris Trajkovski od Skopje. Odlično, odlično postavljena niza kos. Stanko go iskoristio ova bonus od ima dve slobodne hrvanja za njega, samo da ih drži koncentracije da vidi precizno do kraja. Praktično to im uvraća na Gordon, što ima 16 pojeni, dominira pod poživite, no 17 pojeni za svega Čekovski. Šteta što Gečevski poradi to što napravi četirilične greške u ranata faza na prirodu, taj od nekoliko minuti i peta lična greška, ne evo možnost da ga daje svojite maksimum kvaliteti, međutim Stanko igra za njega. Evo, 62-61, 18 pojeni za Čekovski. Samo bi izdržio za kraj. Odlična borba, fenomenalna natpreva da ne spostavim. Svega već igra po nervi, igra po žica. Pojem prednost poslednje minuti za MZT. Jedna razlika za Partizan napad. Gordić, nema pojeni. Odlično Nikolov se tuka zagradi. Odlična odbrana, odlično. Stanko go polni reket od bukvalno gumana seka desera. To je dobro. Da, ovo bišto je prezimanje. Izbrga i Milutinov i Gordon i Lučić od reketa. Bravo, bravo Stanko. Evo se ga vara topka tamo, zanima 1-1 su Milutinov. Od reketa. Evo ga Čekovski. Odličan 64-61. Odličan poluporok. Biskinski lider u ovoj momenti. 80 sekundi do kraja godela MZT do 13-1 pobjeda u godinačnjama sezona od Jadranska taba Liga. Partizan, dokoliko zagubi, će visi za plasman na Final Four turniru. Budućnost večera igra proti Crvena zvezda. To je natpar istovremeno s ovoj. Kako sledi me na Morano Sobraniski od kanal. Jednaš po završovanju to na ovaj duel. Će Radnički pobedi i to ubedljivo na gostovanje do protiv. Zadar. Nema pojeni. Dva ofanzivna skoka. I Čekovski konečno. Ova izolacija kada je Bogdanović uspela da mu pomogne na Otašević. Stanko i pri ovoj ofanzivan skok. Trojica košarkarina Partizan Ripa uspela da gi nadskok. Novu tesni na primjer zagubija košarkarina Partizan kako Danok na iskustvu, to kako Danok na ono što bea koncentrirani na nastapite u Euroligatu i svega. Od kalja se pojavi Gordon da je sober ova topka pred Čekovski. Koji što očekuješe prijem za lesno poentiranje. Zabeleže to dodavanje od pasivne strane, to je lob dodavanje. O sporo stiga do Sakanata cel. Gordon je prateše, dobra anticipacija i uspjeva da ga presretne to dodavanje. Gdje se vrati u igra Damijan Stojanovski, presuda mogu da uhvata, Pakić je vjerojatno kredi nazad. Promašiva Gordon. Ostanu na 16 pojeni za sigurno. Pardon, pojeni. 64-62. Precizan papati. 18 pojeni kupno. Razlika 4-63. 39 sekundi do kraja do stanova. Se vraća Pakić na kupata. Uigra je Damijan Stojanovski. Sa najdobrije od koji što, da, da nije koji što može da raspolaga svega. Pipan, normalno, Gečevski ima pet lični. Davis, treba da se završi uspješna ova akcija. Vara topka Čekovski. Davis. Mora da vnimava, tu je skip dodavanja. Davis, Končekovski, nekorektno dodavanje dolu. I topka za Partizan, ovo je Lučić ga. Nema pojena, ima lična greška. 11 zaprika, 9 sekundi do kraja. Kako će izgledaše ako MZT postigne koš u prethodniot napad. Međutim, dobro je što Lučić ne postignuva lesni pojene. Sve ovdje su zabivanje, Otašević ne mu dozvoli. Ima posljednjiot napad, sepak MZT. Da, ima napad. Zapovedano prašenje, da li će uspjeti da pogodi jedno ili dve. Lučić, da vidim. Dve nema sigurno. Повторно мора да се внима на офанзивен скок, мора да се заграби и Дејан Мусли, и Гордон и втрчување евентуално од Бертранс. Ускаво вториот Томич 64-64 и нормално тајм-аут за Душан Вујошевич. 11 заприка 9 секунди до крајот останува на оној официјален семафор. Има последниот напад. Имаме напад за победа против најдобриот тим во историјата на АБА Јадранската лига. Доколку МЗ да победи,
može mi doći znači eliminacija na Partizan, koji što 7 godina jedno podrug igraša u finalnite nastapimo, Final Four ili Final Eight, koga se igraša to. Ovdje vas slušaj me Pipan. Pobjeda na Skalovski ili pak će gledamo ono proloženje. Moram da vidim i kako bi se postavi partina odbrana, da li je Bara Dule onda rešava da pravi prs pauza da bimo on posljednji od napad. Vidim i evo kje bude postaven. Da, ona odnovo go spomenuo pod aspekt na to što proti Split igra proloženje, no svega će ima. Vernaš faul, će saka Toni da rešava, da, rešava sami svojata. Sudbina, kje vidim kako je brani MZT. Je pretpostavljam da kad Vujošević Kebara onda je ima postavljan top kada. Dobro. To je njegov stil. Da, ne pomina ni jedna sekunda. Znači 11 zaprika, 2 sekundi ostavljena na golinu Cinefor. Ne 6 kako što piše od tuka. Promašio Čekovski u prvi tobi. Pogoda Vtora, 65-64. Jedna NBA završnica, dolgo traje posljednjata minuta na prevorak, sa timeout, sa prekinicom, klonim prvanje. Je mnogo važnije kakva će biti strategija da namazamo, da li će se pravi brz faul ili će brana do kraja. Ta linija gdje se bara može biti eventualen skip pas direktno do koša, to je ono što ga crtaš je Milošević. Bitno je da se odbrani ovo. Dobro, nema dodavanja za formom direktno. Tri zaprika, 7 sekundi do kraja. MZT je pred pobjedom protiv Partizana. Fenomenalno odbrana na tebi. Sekoja će se odlično se postavi. Ko iznudi ovaj faul na napad od Bertrans. Normalno da Vujošević ne može da bude miran. Svekoja čest se uvide da napravi sebe ovoj natpravar. Ne je gotovo, verujem da ga Partizan će odi na brza. Lična greška da ne pomine ni jedna sekunda. Pogledajte, Bertrans tuka... Mora da se ostane koncentriran i fokusiran do sami od trek. Vidimo, prvo to dodavanje najbitno. Evo, Otaševića prima topkata. Sakaše da je ispredi, da je dodane do... Nikolovski za da mine vremeno, Lučić pravi lična greška. 2 zaprika, 8 sekundi do kraja, to se nula na ovoj natpravi. Ima zigranje, mora se minovati do kraja. Milion navrati dokaže o Partizan, da se boje do sami otre. Otašević. Ovo ni prolanja. Što jedno, 66-64, vodi ekipa da namazata. 2 sekundi do kraja, Bertans, da vidi me. Od svojata polovine, nema koš, MZT Skopje Aerodrom je postigla
најголемата победа во својата клубска историја која се опрашува на стапите во АБА Јадранската лига 66-64 против екипата на Партизан од Белград против најуспешната и најтрофејната екипа во историјата на регионалното натпреварување. МЗТ Скопје играше одлично уште од самиот почеток на натпреварот, му даде до знаење на големиот ривал кој што се бори за пласман во Final Four натпреварите дека тешко ќе може да мине во ова исполнета сала во спортскиот центар Борис Трајковски. 7000 гледачи присуствуваат на еден ретко виден кошаркарски спектакл како финале во настапите на МЗТ Скопје Аеродром во Јадранската АБА Лига. Одлично издание уште од почетокот на преварот имаше МЗТ во доби првиот период со 19-17 до полувремето се менува екипите во водство 31-30 на полувремето за Партизан. Во второто полувреме кошаркарите на МЗТ почнаа фуриозно со серија од 9-0, најпрво дојдоа до 39-31, а највисоката разлика има во 25-та минута 43-34. Потоа следуваше одличен период во третата, во последната четвртина, кога во 35-та минута Партизан возврати со 9-0 за водство од 58-51, но следуваше одново притисок на домашната екипа, која што успеа најпрво да изравни до 61-61, а потоа и со поените на Чековски 64-61. Партизан дојде до изравнување на 64-64, но во завршницата, во вистинска рулет завршница, со помош на слободните фрлања, екипата на МЗТ преко Ташевич дојде до конечни 66-64. Бертанс успеа во последните два напада да реализира за екипата на Партизан. Една максимално фер и коректна игра на двете страни, мора да се истакне тоа. Иако противникот доминираше под кошевите, Партизан имаше двојно повеќе остварени скокови, сепак МЗТ Скопје Аеродром на крајот излегува како победник во овој извореден дуел. Ова е голема победа за МЗТ, купна осма пред своите гледачи со кои се простуваат од најверните своји навивачи, но и од 7000-ната публика во која што беа и околу 150 симпатизери на Партизан. 13-та победа за МЗТ Скопје Аеродром. За сега на делба на 7-та позиција на табелата, Партизан пак со овој пораз ги доведува до прашање на стапите во натамошниот тек од надпреварите, односно во Final Four. Затоа ќе треба да почекаме на последното коло како стојат работите. За сега со Будучност водат мртва трка, нормално и Раднички, Црвена зверба во последното коло. Што се однесува до МЗТ Скопје Аеродром, вистински јунак беше Ѓорги Чековски, кој што оствари 19 поени, имаше и 7 скокови, но во завршницата од Ташевич во текот на сегот натро и во завршницата со одличната одбрана Кейт Дейвис во редовите на Партизан. Доминантно име во Дрю Едвард Гордон, кој што постигна 18 поени, имаше и 15 скокови. За крајот само како конечен коментар, Борче Даскаловски, го следев ми овој натпревар, на вистина едно вистинско финале во поглед на настапите на МЗТ Скопје пред својата публика. Честитки до момците, честитки до управата, до стручниот штаб, секоја чест, ова е огромна победа, не само за МЗТ, за македонската кошарка, докажа, покажа дека можат буквално со секој. Овде во Борис Трајковски МЗТ имаше една феноменална сезона, се надам дека ќе ја заврши успешно против Крка. За овој натпревар можеме да кажеме две работи, она што претпоставувавме на тврда игра во одбраната и на двете екипи, тоа и се оствари. Успеа во второто полувреме на крајот од третата четвртина и почетокот на четвртата тимот на Партизан да ја користи својата предност во физичките предиспозиции кои што ги имаат нивните кошаркари, користење на играта на низок пост, центарската, на грбната техника, не само центрите, крилата, туку буквално и бековите, и Гордич, и Вестерман игра со лице, да искористат својата предност. Успеа екипата на МЗТ да одговори на тоа, благодарение и на Оташевич и на Чековски, феноменални партии за нив двајца, честитки, секоја честно, и последниот напад, каде што Кей Дейвис феноменално се постави цврсто со двете нози, го изнуди оној фал во напад од Бертранс. Како и да е, честитки уште еднаш до сите симпатизери на екипата на МЗТ Скопје за оваа победа и за оваа успешна сезона. Сега за сега овој последен натпревар на
на домашен паркет. Играта во МЗТ има, значи, се враќа на позитивен скор 13 победи, 12 порази. Последното гостување следната сабота почетувани гледачи против Крка во 26-тото коло од натапите во Јадранска таба лига. Но мора да поменеме дека падна најголемиот тим, петкратниот шампион во Јадранската лига, поранешниот европски првак. По 25 години се соочија со МЗТ и сега се поразени во силно регионално натпревар и тоа во период кога им беше потребна победа за да бидат поблиски до пласман на финалниот турнир. Само да напоменеме дека Партизан е првата српска екипа која што губи сезона од МЗТ, а падна големиот Партизан покрај претходно кои што оние кои што загубиат великаните Цибона, Сплит, кој што исто така беше совладан, Унион Олимпија и така натаму, и Цедевита која што минатата година беше финалист. Остануваме, почитувани гледачи, натаму се настапите на МЗТ Скопје до крајот на ова надпреварување, а само да подсетиме дека македонската телевизија ќе биде и со настаните на Final Four турнирот, во кој што очекуваме да видиме кои четири екипи ќе се пласираат. На Скаловски благодарам за помошта при стручниот коментар. Верувам дека гледачите на македонската телевизија уживаа во ова спектакуларна вечер и дека тоа расположение ќе го пренесат и во текот на викендот. Пријатна вечер.